Доколку имаме еден здрав ритам и навика за вежбање, добро е да се одржува, се разбира во една порелаксирана атмосфера, би рекол без некои строги правила, освен ако не сме професионалци во она што го работиме, па од други причини не сакаме да прекинеме, да прекинеме, така. Меѓутоа сепак релаксираноста на лето дозволува едно опуштање кое во секој случај е добро за организмот, за тоа полнење на батериите. Убаво е да се користат можностите што ни ги дава локалитетот. Ако сме на море или во езеро, пливањето во секој случај за било кој ќе биде корисно и добро и за мускулите и за коските. Внесуваме повеќе јод во морска ситуација и сол, значи се тоа здрави ситуации за организмот. Ако сме на планина, да се движиме малце повеќе, повторно нормално избегнувајќи го најтоплиот дел од денот и да не се претерува со жестока физичка активност кога се температурите високи и сонцето е, да речам, под прав агол.